Почитувани гледачи, добра вечер. Среда е 19 часот и 15 минути. Добро дојдовте во новото издание на Трета порта, интернет политички магазин, кој ви ги носи најновите случувања од светот на виртуелната мрежа. Почнуваме со главната тема, а тоа е последната така наречена бомба на опозицијската СДСМ, овој пат наменета за функционирањето на владината коалиција, особено за помалиот владин партнер Демократската унија за интеграција на Али Ахмети. Има доста реакции околу тие разговори кои се слушнаа, за кои СДСМ тврди дека се на председателот на ДУИ Али Ахмети, на неговите најблиски соработници, но има и разговор помеѓу Али Ахмети и премиерот Никола Груевски. Почнуваме со аналитичарот Арсим Зеколи, кој напиша реакција на својот Facebook профил. Во првиот и вториот ешалон на ДУИ нема ниту правични, ниту честни, ниту одговорни лица, бидејќи предуслов за вклучување во нив е да си неправичен, нечесен и неодговорен. Ликовите кои се обидуваат да не ги сервираат се само партиски, медиумски и криминогени конструкти, кои својот смрад го покриваат со плукање кон Груевски, но се разоткриваат преку молкот за Али и Муса. Впрочем, зошто толку се обидуваат да најдат и измислат непостоечки херои и хероинки, но одбиваат да го спомнат Арбен Лабеништи, кој како некорумпиран, некомпрометиран, урбан, образован и воспитан е воедно и единствениот кој не чекаше на бомби за да му каже на Али пријатно, со што ја докажа лојалноста кон принципите и личното достоинство, а не кон шефот, босот, командантот, ганстерот и три точки. Тоа го пишува аналитичарот Арсим Зеколи, кој е остар критичар на Демократската унија за интеграција, на нивното делување во владата, како и на сите неправилности во самата влада, но и на принципите и принципијалности на опозицијата кон објавувањето на овие така наречени бомби, па Зеколи инсистираше и цело време бараше Зоран Заев да почнува да објавува материјали за функционирањето на ДУИ. Продолжуваме со аналитичарот Веле Митановски. Митановски исто така пишува на својот Facebook профил: Зоран Заев и повикот до честните албанци од ДУИ. Се согласувам со оние кои тврдат дека господинот Зоран Заев покажа храброст, одважност, саможртва и дека согласно на тоа и не треба да се бараат влакна во јајце при неговите јавни настапи. Но сепак, токму поради тоа што е политичар кој ветува дека може да израсне во добар лидер, Заев треба да внимава да не го убие некој прејак збор, Милковиќ или барем луѓето од Центарот за комуникации со јавноста на СДСМ да бидат повнимателни, бидејќи колку што знам, меѓу нив има искусни новинари. Имено од каде идејата потребата за таква порака, збирниот извештај за содржината на вчерашната бомба на официјалната интернет страница да биде насловен през 38 видео Заев, повикувам честните во ДУИ да ја напуштат криминалната влада и да поддржат преодна. Тоа го пишува професорот Веле Митановски, а продолжуваме со колумна на професорот Нестор Огинар, кој пишува дали Македонија е држава или меѓупартиска корпорација. Професорот Огинар вели, и сето тоа е илустрирано еве со фотографија на средба помеѓу премиерот Груевски, лидерот на ДУИ Ахмети. Недозволено, незаконски, криминално и понижувачки е однесувањето на премиерот на Македонија кон неговиот коалицијски партнер. Тоа се открива и во речникот и во тонот на двајцата соговорници за кои македонските закони донесени во собранието им се подчинети на личните договори на двајцата коалицијски партнери, како соучесници во еден од многуте незаконски работи за кои македонската јавност дознава од приложени тонски снимки доколку се автентични. Меѓу другото, сега и официјално дознаваме дека Али Ахмети добро го познава македонскиот јазик, што одбива да го говори во јавноста. Кога државата е претворена во фирма или корпорација, со своји посебни закони и критериуми на работа, време е да се бара неоповиклива одговорност на сите оние кои македонската држава, изградена со крвта и пота на македонскиот народ, ја понижуваат и поставуваат еден неодржлив систем на вредности со кои Македонија нема иднина. Тоа е
статусот колумната на професорот Нестор Огинар. А доста реакции за таа така наречена бомба на Заев има и од останатите политички субјекти, особено во албанскиот политички блок. Тоа се оние партии кои сега се обидуваат да ја формираат таа реална албанска опозиција, со оглед на тоа што опозицијата представена преку ДПА на Мендух Тачи веќе делува како еден неформален владин партнер. Одиме првин со реакција на движењето за реформи во ДПА на Азија еден села. Дуи дојде на власт со крвта на албанците, но ќе замене поради криминалот, пишува во своето соопштение движењето за реформи во ДПА. Дуи ќе отиде од власт поради корупцијата, криминалот, финансиски злоупотреби и мултидимензионални неуспеси. Денес бевме сведоци на тоа како шефот на ДУИ има направено договори за продажба на земјиште и легализација на објекти. Бевме сведоци на тоа како вториот човек на ДУИ ја негира својата национална припадност. Слушнавме како министар тврди дека 80% од проектите на ДУИ се игнорирани од страна на коалицијскиот партнер. Слушнавме како пратеник на ДУИ признава дека највисоката образовна институција за албанците, Државниот универзитет во Тетово, е деградиран од партиските војници, велики дека Државниот универзитет е предводен од неписмени. Слушнавме за тајните состаноци на функционери на ДУИ со поранешниот српски претседател Борис Тадиќ. Слушнавме како слободната економска зона во Тетово се управува од некомпетентно лице од Челопек, општина Брвеница, кој се прикрива под фиктивна компанија од Норвешка и управува со неа. Тоа е соопштението на движењето за реформи. А по оваа опозицијска бомба се огласи и реформираната партија ПДП, кои почнаа да функционираат повторно, значи ги има се повеќе на политичката сцена. Тие го повикуваат господинот Заев да продолжи со објавувањето на материјалите за Демократската унија за интеграција. Насловот е поддршка за Заев да оди уште подлабоко со откривање на криминалот на ДУИ. ПДП го поддржува лидерот на опозицијата, Заев, за осмелувањето повторно да ги објави преслушувањата за политичкото предавство и можниот економски криминал, што се сомнева дека ги направил лидерот на ДУИ Алехмети и неговите партиски слуги. ПДП го поттикнува господинот Заев да оди подлабоко во објавувањето на организираниот криминал на функционерите на ДУИ, затоа што судејќи според податоците што се лансираат во јавноста, процентот на можниот криминал не зафаќа ниту 1% од тоа што е сторено, се вели во партиското соопштение. Партијата смета дека објавувањето на овие снимки од живота важно за албанците во Македонија, затоа што тие потврдувале констатацијата на ПДП дека патриотите околу Али ја започнале војната во 2001-та за да станат дел од владата и тендерите, и сега истата не ја напуштаат, дури ако биле влечени со булдожер. Ете, тоа е соопштението на ПДП. А се разбира дека после пресод на СДСМ и објавувањето на тие преслушувани материјали од страна на Зоран Заев се огласи и Демократската унија за интеграција. Тие велат дека разговорите кои се слушнати се целосно извадени од контекст, дека во тие разговори нема никаков криминал и дека тие можат тоа да го докажат. Тука има и осуда за тие обвинувања од страна на ДУИ. Демократската унија за интеграција остро ги демантира сите обвинувања искажани на денешната пресконференција на претседателот на СДСМ Зоран Заев. Обвинувања кои ги има само на неговите најави, но не и во самите преслушувани разговори. Пример е и самиот факт што разговорот на претседателот на партијата со претседателот на Черскиот огранок, а кој се однесува за продажба на партискиот имот во Скопје, за кој ќе презентираме докази, се представува како криминал, зборува за вистинската намера на пресконференцијата. ДУИ останува на ставот да се објават сите преслушувани разговори за ДУИ, без при тоа да се извртат со цел свесно погрешно интерпретирање и манипулирање со јавноста,
Истите да се процесуираат низ институциите според желбите на опозицијата. Тоа се вели во соопштението на ДУИ. А председателот на СДСМ Зоран Заев е во една медиумска серија на представувања во разни интервјуа, во разни дебатни емисии, па во едно од нив господинот Заев вели дека и на преговорите во Брисел, меѓу другото се разговарало и за можна амнестија на криминалните дејства направени во изминатиот период. Господинот Заев вели дека тој не се согласува со тоа. Еве еден од насловите објавен: постоеше обид за спогодба, но не дозволив, никој нема право за амнестии. Постоеше некој обид, не знам со каква намера беше. Значи каква и да е намерата, тоа не е нешто за што се разговара. Амнестии, аболиции, катастрофа, ако дозволиме тоа да се случи, ја пуштивме државата низ вода. Заев, Груевски, Верушевски, Мијалков. Ние сме исто како секој граѓанин, којто има право да зборува за некаков вид на амнестија. Има да одговараме пред суд ако сме се огрешиле или да докажеме дека сме невини, како што е право и обврска на секој граѓанин што е осомничен. Проблемот е во тоа што Заев е пред судско рочиште, а од друга страна има 35 кривични пријави против Груевски и врхушката на власта, но не се отворени уште. Тоа е дел од интервјуто на Зоран Заев на едно од гостувањата на телевизиските емисии. Продолжуваме со колумна на Илија Димовски од ВМРО ДПМН, кој овој пат не зборува директно за обвинувањата кои доаѓаат од страна на СДСМ за објавените така наречени бомби, но тој вели дека граѓаните гледаат што се случува и дека тие самите ќе решат на кого ќе ја даат својата доверба. Граѓаните гледаат и лесно им е да одлучат, вели Димовски. Граѓаните имаат потреба од одговорно и домаќинско управување и раководење на државните и локални институции. Република Македонија не е исклучок од проблемите и состојбите што ги имаат сите европски држави во поглед на доброто управување, но се соочува и со своји аспекти базирани на менталитетот, комплексноста на општеството, долгата транзиција од еден во друг систем, нерешените прашања со некои од соседните држави, застојот во евроатлантските интеграцијски процеси. Композицијата на политичката сцена, композицијата, вредностите и начините на работа на разни политички партии, економскиот стандард на граѓаните, промашената приватизација и слично. Тоа го пишува господинот Илија Димовски. Во продолжение ќе видиме некои реакции за едно од прашањата кои произлегува од политичките преговори кои се водат во Македонија и во Брисел, а тоа е можниот датум на избори кои треба да се одржат, значи првично закажаниот датум е во април следната година, но се разбира постојат разлики околу тоа кој би ги организирал тие избори, дали сегашната влада во која би влегле некои членови на опозицијата, но се разбира под водство на актуелниот премиер Никола Груевски, или тоа би било некоја сосема нова преодна влада која би требало да ги организира тие избори. Но и тука има спорни прашање, доколку има и нова преодна влада, прашање е кога таа влада би се формирала. Како што е познато, опозицијата бара тоа да биде од 6 до 9 месеци пред изборите, додека власта вели официјално дека таа воопшто не прифаќа никаква преодна влада. Па има и за тоа различни толкувања, но сето тоа се елементи од преговорите. Одиме сега со Бранко Тричковски, аналитичар, колумнист, новинар. Тричковски се огласува на својот Facebook профил, каде што најчесто и пишува, ги објавува своите колумни, и тука му се обраќа директно на председателот на СДСМ Зоран Заев. Испорачавме низа барања. Разговорите со посредниците се темелат на прецизни принципи, изборите на крајот на април да бидат признаени и меѓусебно честитани, цитат. Феноменално, вели Тричковски. Подете на избори на крајот на април и меѓусебно честитај се ги, господине Заев. Во што е проблемот? Мислам вашиот проблем. Можеби и ние ќе ви упатиме некоја телеграма. Цитат. Му ја честитаме победата на господинот Груевски, народот е во право и кога греши.
Мораме да изградиме подобри институции, да ја вратиме демократијата во нив, да има корективни механизми. Прво помислев да кажам, ајде бе човеку, па потоа си реков, ќе речам нормално, но какви се тие институции во кои се враќа демократијата? Демократијата е институција, а институциите не се за демократија, односно демократијата не е за институциите. Тоа го пишува Бранко Тричковски во неговиот препознатлив стил, често вулгарен, често ироничен, стил кој често станува и предмет на понатамошни дискусии и текстови. Професорката Тања Каракамишева, која редовно настапува како бранител на владините политики, сега повторно пишува колумна и вели бегаат од избори како од чума, и при тоа во текстот објаснувајќи дека мисли на опозицијата. Тоа е тој текст на професорката Каракамишева и во дел од него се вели: тие се длабоко свесни дека ако сега се надмине кризата за неполна година, а можеби и побрзо, ќе треба да се соочат со граѓаните на избори. Треба да понудат нешто, а немаат ништо. И никогаш немале ништо, освен празни зборови и само за нив разбирливи флоскули. Тие всушност бегаат од изборите како од чума. Токму затоа го прифаќаат мотото колку полошо за државата, толку подобро за нашата клика. И бескрупулозно ја тераат таа стратегија. Не е сепад ништо, ниту граѓани, ниту изборна волја на граѓани, па дори и на своите избирачи. Ниту систем, ниту држава. Нив кризата ги одржува во живот и ги храни. Тие само во криза може да функционираат политички, да бидат релевантен фактор кој ќе биде консултиран и повикуван на преговори. Ете, тоа го пишува професорката Тања Каракамишева. И продолжуваме со колумна на Мартин Гермов, кој исто така зборува за избори, но има очигледно различно мислење од професорката Каракамишева. Насловот е: Зоки, не заборавај дека имаме и деца и внуци. Вчера напишав дека сме слепи при очи и глуви при уши. На што ти личеше, друже Заев, вчерашното вработување на неодредено време на 300 и кусор медицински персонал кој со години волонтирал и, цитирам, со ентузијазам и самопрегор, сите овие години работеле за бедни пари и конечно дојде време да се реваншира невласта. Што е тоа ако не е предизборна кампања? 300 души, тоа се 300 гласа, и ако додадеш по некој член од семејството, доаѓаш до најпесимистичка бројка од најмалку 900 души. Еј, 900 гласа со едно чкрапање на прстите. Свесни ли сте вие од опозицијата дека на секој чекор повторно арчат наши пари за да не уништат? Тука се разбира, Гермов иронично се обраќа на Заев, а мисли на вработувањата, на дадените решенија за вработување во здравствениот сектор. Атанас Вангелов пишува Диво месо. Исто така, ова е една колумна која е наменета, која е како реакција по неуспешните преговори во Брисел. По повеќе од скромниот успех на преговорите на режимот на Груевски со шефот на опозицијата Зоран Заев, кој го разобличи тој режим како криминален, антидемократски и терористички, а со посредство на Јоханес Хан, комесар за приближување на земјите од Западен Балкан кон Европската Унија, неочекувано или можеби планирано, дојде до нагла драматизација на тие преговори. Заслугата за таа драматизација му припаѓа на посредникот Хан. Охрабрен од првиот успех во Скопско пржино, кој се состои во тоа што антагонизираните страни постигнаа согласност да се одржат дводневни парламентарни избори на 20 април, за Стојан Андов тоа е празна рамка без содржина, Хан побрза да ги дискредитира сите овие факти кои практично ја кутнаа на колена власта на Груевски, а пак него го пресилија да преговара за слободни, фер и демократски избори. Таа работа веднаш ви кажува, иако на индиректен начин, дека претходните биле ниту фер, ниту слободни, а најмалку демократски. Значи, ова може да се каже и дека е една реакција на изјавата на Хан од Вашингтон, која предизвика подоцна огромна бура. Председателот на СДСМ се закани дека ќе ги прекине преговорите поради една неизбалансирана улога на комесарот Хан во преговорите, но подоцна тие се одржаа.
Тука некаде ќе го завршиме овој блок кој се однесува директно на политичката криза, иако се што се зборува во трета порта некако е поврзано со тие актуелни политички случувања, тоа е неизбежно, но одиме со она што се случува на градскиот плоштад во Скопје, а тоа е најавата дека таму сепак ќе се постави тој споменик на мајка Тереза, кој требаше да биде донација од индискиот бизнисмен со брата Рој, кој на крајот заврши во затвор во Индија за измами на милиони граѓани, а ќе видиме и реакции за отварањето на новата фонтана на плоштадот, со што плоштадот веќе е и целиот изграден, може да се каже, целиот е прикриен со фонтани. Одиме првен со информацијата за споменикот на мајка Тереза. Една од главните реакции е, се разбира, сумата која треба да се одвои за тој споменик и кој треба да чини 5,1 милиони евра. 5 милиони евра за мајка Тереза од буџетот, споменикот го вети со брата, го плаќа владата. Скопјани уште долго нема да куртулат од градежните активности на централниот плоштад Македонија. Министерството за култура денеска објави тендер за избор на компанија што ќе гради објект со скулптурална композиција, реченична кованица зад која е зацкриен новиот споменик на мајка Тереза, со дозволена висина од 32 метри. Еве една од првичните решенија за споменикот. Првичните проценки се дека од државниот буџет за овој споменик од проектот Скопје 2014 ќе се издвојат околу 5,1 милиони евра без вклучен ДДВ. Ете, тоа е информацијата за споменикот на мајка Тереза. А има и реакции за тоа, еве да речеме, Светлана Камџијас напиша Facebook профил кој подоцна беше превземен од дел од порталите и од него беше направена вест. Насловот е "Овој стил нема да се допадне на мајка Тереза, таа не била помпезна", пишува Камџијас. Камџијаш, се извинувам. Тврдам дека тој стил нема да се допадне на мајка Тереза. Личи на брцање во очи, а таа не сака насилство. Таа не била помпезна, се сеќавам на една сцена, кога виде стаклени шишенца со кисела вода на состаноците, на брзина пресмета и рече дека не сака такви луксузни трошоци. Таа овие пари ќе ги дадеше на оние кои најмногу имаат потреба. Со оваквите негодувања предизвикани кај многу луѓе и за скривањето за овој добротвор се валка незиното дело. Кој знае уште нека додава, пишува Светлана Камџијаш на својот Facebook статус. А на градскиот плоштад е поставена и нова фонтана, таа е од отворен тип, значи водата блика директно од основата, тоа е прилично еден нов вид на фонтана во Скопје, но исто така има доста реакции за незината цена од 2,5 милиони евра, а дел од медиумите веднаш пренесува дека таа по своето пуштање престана да работи, а забележа и оштетувања. Еве една од фотографиите, оштетена скапата фонтана на плоштад. Новата или така наречена сува фонтана остана сува. Чудото траеше само еден ден и потоа секна водата. Ниту вчера, ниту денеска не работи и не протекува вода. Екипата на А1 забележа дека системот е веќе оштетен, една од водните дупки на фонтаната е искршена. Градот Скопје засега не дава информација зошто ниту вчера, ниту денеска не функционира фонтаната, која е платена 2,5 милиони евра. Ете, тоа е таа информација за фонтаната и емисијата ќе ја завршиме со оние настани кои се случуваат околу мигрантите кои поминуваат низ државата, кои се движат кон западноевропските земји, но и за катастрофалните услови под кои тие мигранти се сместени во Скопје, пред се во Центарот за прифатни лица во Скопска Гази Баба. Ана Глегорова, режисерка, објави една таква реакција на својот Facebook профил, поврзувајќи ја со новата фонтана во Скопје.
На здравје фонтана од милиони евра. Двете фотографии се сликани денеска, пишува Григорова. И еве ги фотографиите. Фонтана и таа фотографија која беше објавена од доста медиуми, како јадат децата бегалци во прифатниот центар во Скопска Газибаба. Значи јадат трошки леп, буквално на самиот пот. А аналитичарот Суад Мисини, кој штрајкува со глад пред Македонското собрание поради состојбата со бегалците кои бара собранието веднаш да донесе закон, сега упати ултиматум до премиерот Груевски директно веднаш да им се помогне на бегалците сместени во Скопска Газибаба. Мисини му даде 24 часа на Груевски да ги ослободи мигрантите од Газибаба. Му давам 24 часа рок на премиерот Груевски да одлучи и да даде зелено светло да се ослободат незаконски чуваните бегалци и мигранти, од кои некои со денови, а некои со месеци се сместени во мизерни услови во центарот за азиланти во Газибаба. Ако не ги ослободи, мојот штрајк со глад ќе го радикализирам и нема да пијам ниту вода, изјави за Плюс Инфо аналитичарот Суад Мисини, кој веќе четврти ден штрајкува со глад во Жена парк. После толку дена минати само на вода, вели, чувствува од време на време мали вртоглавици, а не знае каква му е состојбата со притисокот, бидејќи не го мери. За мигрантите пишува и Роберт Милески, тој вели дека состојбата воопшто не е наивна и дека може лесно да излезе од контрола и тоа пред се може да се одрази негативно врз Македонија. Иако изгледа како минорен, проблемот со мигрантите за брзо време ќе излезе од контрола ако не се преземат итни мерки, пишува Милески. Внатре во Европската Унија, во овој момент се случуваат огромни турбуленции. Пред некој ден прво реагираше Австрија, која повторно го крена границите за сите патници и донесе одлука воопшто да не прима барања за азил. По неја ќе следат и други. Германија досега има примено преку 450.000 бегалци, а секој од нив чини по 12.500 евра годишно, зашто од буџетот се одвојуваат преку 5,5 милијарди евра. Ова дури и за Германија е огромен буџетски и човечки притисок. Сигурен сум дека брзо време ќе ги кренат своите граници. За крајот на јуни е закажан состанок на највисоко ниво на Европската Унија за овој проблем. Очекувам да се донесе одлука за максимално зајакнување на надворешните граници на Европската Унија. Нема да бидам изненаден доколку целиот Шенгенски договор биде ставен ад акта на одреден период. И тука доаѓа Македонија под притисок. Може би е огромен бран на бегалци кои во одреден момент на македонска територија може лесно да ја премине бројката од 200.000 лица. Тоа го пишува Роберт Милески. И завршуваме со колумнистот Боки Бургија, кој прашува едноставно зошто вие не плачете. Тоа е насловот и ставена е фотографија од дете. Нашето оружје со кое влегуваме во нашата дома, барајќи е нашата нова дома, се нашите измрцварени тела, нашите болни стапала, нашата жет, нашата глад, нашата скромна заштеда и моите солзи. И солзите на мајка ми и татко ми плаче, колку се опасни нашите солзи, како можеме да ве повредиме со солзи. Зошто не гледате со очи од кои извира презир, строгост, закани и уцени? Зошто вие не сте луѓе? Зарем вие не сте биле жедни, гладни, уморни? Колку чини чаша вода за мојата жедна душичка, колку чини кришка леп за моето гладно стомаче? И превоз до следната граница, до следната станица до новите солзи, каде е всушност таа земја во која ќе престанам да плачам, колку е далеку, зошто вие не плачете? Тоа е таа емотивна колумна на Боки Бургија, која се разбира посветена на мигрантите и на нивните маки. Почитувани гледачи, со ова ја завршуваме оваа трета порта, ова издание. Емисијата гледајте ја секоја среда во 19 часот и 15 минути и не заборавајте дека трета порта не ви кажува како да размислувате, туку ви ја прикажува големата слика. Останете со програмата на 24 вести.